Продолжуваме со нашите рилси, со нашите успешни ИВФ приказни. Пациентката има 41 година, 6 години е во брак. Ова е многу интересна приказна. Првиот обид за инвитро, ова е четврт обид, го направи пред 3 години кај нас и беше неуспешен. Извадивме 12 јајни клетки, 10 се оплодија и 10 бластоцисти. Колку бластоцисти? 10 замрзнати. 10 бластоцисти замрзнавме. Во вториот обид, со замрзнати бластоцисти, добивме бременост и пациентката е породена пред година и пол. Сега дојдовте за второ. За второ. Меѓутоа, претходно имавме уште еден ембриотрансфер со бластоцисти, кој што не беше успешен. Сега, ова е трет ембриотрансфер со тие замрзнати бластоцисти, добивме бременост. Дали сте задоволна? Да, јас сум презадоволна. Искрено сакам да ви се заблагодарам за тоа што ми овозможивте да имам едно слатко дете и да го очекувам второто дете. Да, имате шанса за уште една бременост, имаме уште две замрзнати бластоцисти. Ви благодарам на довербата. Сега ќе имаме, гледам, плачите, тоа се солзи радосници. Приказната ќе трае многу кратко, меѓутоа овие се среќни солзи. Ќе имаме можност да ја слушниме срчевата акција на плодот. Може? Може, да. Да. Ја слушате срчевата реакција на плодот. Ви благодарам многу за довербата, да ни јалал. Алал да ви е, ви посакувам уште многу успешни приказни да имате и уште многу, многу дечина да можете да ги исполните желбите на сите родители, на сите луѓе кои што сакаат да имаат потомство. Ви благодарам од срце. Ви благодарам и вас за големата професионалност која што искажавте во овие 4 години, колку што сме тука заедно. Да се видиме за трета бременост. Ви благодарам од цело срце. Ви благодарам.